треба да го памти лошиот 27 април, кога оваа душа крвареше за нашата Македонија и неговата мајка, жена, чеда го чекаа дома да се врати. Таа слика никогаш не треба да се заборави. Секогаш треба да ни биде водилка на сите. Овај човек заслужува. Тој е херојот на мирот, херојот на љубовта, на единството, слогата. Еден и единствен. Се надевам дека и вие сте неговата десна рака, која далеку ќе патува Македонија со вас две личности. И тие останати кои крвареа до Зоки, Оливер Спасовски, министерот за земјоделие, Кирацовски, Сугарески и многу. Ја немав појма што ќе бидам кога ќе пораснам, стварно ти кажам. А постариве у тоа време беа, го дочекаа внукот и ми велеа дека јас лично сум зборел, како вика, ѓубреџија сакам да бидам. Ѓубреџија. Замислете, од ѓубреџија до претседател на Македонија. Ова е добро, ова е добро за шилегот. Мислам дека ѓубреџија му фали у градот. И јас лично сум зборел, како вика, ѓубреџија сакам да бидам. Ѓубреџија. Ѓубреџија сакам да бидам. Ѓубреџија. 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 Благоја, лош ти одговор. Одговорен патот да биде готов во јануари 2024 година си ти како министер за транспорт и врски. Меѓутоа, одговорен за изградба на, за проектирање на автопатот се проектантските куќи кои што го направиле проектот. И второ, одговорен за изградба на автопатот е изведувачот на работите, кој што има договор со сила на закон. И му реков, Благоја, лош ти одговор. Одговорен патот да биде готов во јануари 2024 година си ти како министер за транспорт и врски. Меѓутоа, одговорен за изградба на, за проектирање на автопатот се проектантските куќи кои што го направиле проектот. И второ, одговорен за изградба на автопатот е изведувачот на работите, кој што има договор со сила на закон. Најсериозно. Сега за вас специјално една песна што ја напишав, инспириран од мојата неодамнешна официјална, билатерална и хомосексуална и сексуална и бисексуална посета на Резил Чаршија. Стамбул Блуз! Во Стамбола ко си појдов јас, прошетав низ Резил Чаршија. Сето женишта голи растрапани, ќе ги чукам гаско тапани. Сето женишта голи растрапани, ќе ги чукам гаско тапани. Тивко, тивко. И шетам така со овие, со црвени кораљи, со Валентино, Скендер ваков. И гледам едни така ченги, убави, дебели, мрсни, со сланини, џимиринки. А имаше една специјална, се викаше Назмие. И тоа беше ваква. Там ја сретнав лична Назмие. Назмие, турско ченгиче. Назмие, Назмие, од тебе олкав ми е, дај му малку да се истрие. Назмие, Назмие, од тебе олкав ми е, дај му малку да се истрие. Ама пуста Назмие сакала да ѝ се удварам. Вика, Назмие, шебој моја, ашкин гел мари Назмие, курте дује мари Назмие. А после вака праише. Назмие се витка превива. Почна да ме шмука целива. Та го целива, а тој се прелива. Далги, далги, тој се прелива. Та го целива, а тој се прелива. Далги, далги, тој се прелива. Тивко, тивко. И отко свршивме 928 пати, тоа со мене беше, Валентино имаше три пати, тој мал капацитет има, Бокио еднаш, не му доставуе. Валентино, сексуален манијак од Капиштец, 39 пати. Маки, Маки колку беше? 15 пати. А Трајко и палици употреби, и тапани, и 300 чуда. 972 пати тој. Нас ми е папса, рече јок, нема појче. Јес да ти е, нас ми е професионалка, ама Ристо Бомбата има голема палка. И нема кај да оди, така. И после ми викаше вака. Арслан, Ристо, ти мераклија. На туѓи жени вино, ракија. Јас не можам повеќе, дај ми ја сурдата, да ти го направам чакија. Јас не можам повеќе, дај ми ја сурдата, да ти го направам чакија. И бидна шо бидна, си заминавме за Прилеп, јас за Прилеп, Валентино во Капиштец, Трајко Кавадарци лозјето да го сади, Маке да продава газоза, Борче свадби свиреше во Прилеп и ми стасува писмо. А у писмото пише: Назмија не е во Стамбул више. Вака беше. Назмие град си промени. Дојде кај нас, па се прекрсти. Сега Наташа, та си се вика, и стално по мене рика. Сега Наташа, та си се вика, и стално по мене рика. 2 hours later.